Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски, денеска на пресконференција, реагирајќи на ново поднесените обвиненија од СЈО, во кои се обвинети лица од раководството на партијата, рече дека работата на СЈО е класично политичко гонење. Според него, 100 лица од партијата се гонети со цел ВМРО-ДПМНЕ да се уништи и замолчи. Груевски рече дека работата на СЈО е политички, а не правен процес, а СЈО одамна ја загубило непристрасноста и започнала политички прогон. На денешната пресконференција првата жена на Специјалното јавно обвинителство, Катица Јанева, соопшти дека тие поднеле 17 обвиненија за 18 случаи против 94 физички и правни лица. Материјалите од сите обвиненија беа ставени во купишта пакети кои што уште денеска ќе бидат однесени во Кривичниот суд. Лидија Петровска го доби предметот Тарифа, кај судијата Горан Бошевски се предметите Трезор и Тенк, кај судијата Верка Петковска предметот Титаник 2, кај судијата Ленка Давидковска предметот Топлик, кај судијата Ивица Стефановски предметот Тендери и кај судијата Татјана Михајлова предметите ТНТ и Траекторија, соопшти судот.